Е на дневен ред 60-та седница, каде што имаме пријавени некаде околу 15-тина, ми се чини, говорници и очекуваме дека по исцрпување, ќе видиме дали ќе успее да се исцрпи дневниот ред, по исцрпувањето на дневниот ред секако ќе се гласа. Дали ќе биде денеска, дали ќе успееме да го исцрпиме или не, ќе видиме. Знаете дека целиот овој изминат период, ние и вчера имавме прес и имавме апели, повикувавме, разговаравме. Значи, ние се надеваме всушност дека ќе си ја преземеме одговорноста сите колеги и дека конечно ќе ги оствариме оние стратешки определби на граѓаните, каде што навистина имаме консензус дека ќе ја внесеме Македонија во НАТО и ЕУ. Јас верувам дека целокупниот процес ќе успее. Значи, мислам дека тоа доволно кажува дека независно кога, независно како, процесот успева. Јас се надевам дека ќе се изгласа. Се надевам дека ќе превладее совеста и одговорноста кај пратениците, дека се ова судбоносни моменти за Република Македонија и не знам како би изгледало ако не изгласаме. Мислам дека е добра прилика да се сплотиме. Најубаво би било сите 120, али заради демократијата едно четири-пет нека гласаат против. 27 години е притисок да смени името, меѓутоа не може да се манипулира со тоа, оној кој неќе, ако не сакаа да го сменат името, не требаше да преговараат од самиот почеток. Тоа е мојот став, познат е како таков. Од сите говорници што се предвидени, ќе дојде моментот за гласање секако. Ќе видите, тука сме.